Во традицијата на македонскиот народ, летните празници во главном се празнуваат како селски слави, со селски собори, панаѓури, одење и ноќевање во манастири чиј патрон е светецот, со чекање и одење на гости и слично. Додека зимските празници најчесто се домашни слави, односно семејни служби на светецот, заштитник на куќата. Во нашиот народ, голем дел од црковните празници се имедници на годишните времења, па така со Ѓурѓовден се сметало дека започнува летото или летната сезона, додека со Митровден започнува зимата. Оттука и народната изрека, дојде ли Ѓурѓовден, чекај си Митровден. Дојде ли Митровден, чекај си Ѓурѓовден. Есенскиот обреден комплекс, меѓу другото, се карактеризира и со изобилство на обичаи кои што се изведуваат во семејниот круг, поточно во куќата, за разлика од пролетно-летниот обреден комплекс, кај што изобилуваат празниците со собори, со општоселска веселба. Во есенскиот и зимскиот циклус, значи, обредноста се пренесува, така да кажеме, од надвор, од полето, од срцело, од црковниот манастирскиот двор во семејниот круг, бидејќи со завлегувањето во есента започнуваат оние сезони на одржување на кукните или семејните слави, како што се нарекуваат понекаде во литературата етнолошка, можеме да ги сретнеме како родовски слави. Кај Србите познати како крсна слава, да речеме, и така натаму, значи во македонски прилики често се среќа термин служба, ден и така натаму, слуга. Со еден збор, тоа е еден семен родов празник, каде што во чест на светецот, патрон, односно заштитник на семејството, на родот, се слави, се служи во негова чест со обредни реквизити, обреден леп, жито варено, свеќа славска и така натаму. Значи, сето тоа треба да биде отпеано, отчатено од страна на свештеник. Се повикуваат гости, роднини, овде мора да се потенцира, бидејќи станува во случај станува збор за родовска слава, значи најчесто сите машки потомци од еден род имаат иста слава, но не мора секој пат да е тоа правило. Семени слави обично започнуваат во некои селски средини со Петковден, значи празникот посветен на Света Петка, есенска, 27 октомври, а завршуваат вообичаено некаде најдосен до Светијата Насовден и Зимскијата Насовден, Танасовден, разни локални термини, кои што се паѓа на 31 јануар. Иако има и некои отстапки од овие мегници во календарот, но најчесто од овие слави, служби што се празнуваат, слават во овие есенско-зимски празници, значи се омегени со двата празника што ги споменав. Најчесто тоа се празниците во есенскиот и зимскиот обреден комплекс, значи освен почетниот и последниот, тука се Митровден, познат, нели, 8 ноември, Свети Архангел Михаил, 21 ноември, некаде тоа е Богородица, пречиста 4 декември, па Свети Георги Посен и многу, многу други, но еден од најчестите празници е Свети Никола, кој што веќе, значи, е на границата некаде со зимскиот обреден циклус, бидејќи е близко до зимската краткоденица. Обичаите кај македонскиот, но и кај другите балкански народи, најчесто се изведувале со имитативни ритуали, каде што сличноста предизвикува сличност, или ритуали кои во себе содржат символика со чија помош ќе се постигне одредена цел. Уврзувам јажица на сливчево да му врзи плодот.
ќе закопам в лозје црна главна бадникова да се стори црно грозјето. Почетокот на есенскиот обреден циклус кој обично започнува со обредното засејување на житото за наредната реколта, кое што во различни средини има различен почеток, така на пример најчесто во календарот кај македонците тоа се сопаѓа со празникот Свети Симеон или во црковната литература познати понекогаш како земјоделска нова година што асоцира на почетокот на новата аграрна сезона, значи со засејувањето на житото.